A koji od amerikanskih predsjedateljskih kandidati bi bil podobra varijanta za Makedonija? Evo kako razmisluje predstavnici na makedonska dijaspora u Sjedinjenim Američkim Državi, prilog na Jane Bojađijevski. Првите луѓе на неколку организации на македонската дијаспора собрани неодамна на средба во Вашингтон генерално очекуваат позитивен исход за Македонија од претседателските избори во Америка. Обама или Маккейн, која е подобра варијанта за Македонија? Джордж Лебамов од македонската патриотска организација коментира. Ако републиканците ја задржат Билата куќа, мислењата за Македонија ќе останат исти или подобри. Тие го призна уставното име на земјата. За демократите не знам. Има толку многу работи на агендата што може Македонија да не им биде приоритет. Мето Коловски од Обединетата македонска дијаспора смета дека нема да има промени на политиката на САД кон Македонија, независно кој ќе влезе во Белата куќа. ОМД не очекува промени на надворешната политика на САД спрема Македонија на прашањето за името. Веруваме дека САД ќе продолжат да ословуваат земјата со уставното име Република Македонија, како и дека без оглед на тоа кој ќе стане председател, таа политика ќе биде конзистентна. Дејан Костовски, извршен директор на организацијата Македонија 2025 од Торонто, во која еден од директорите на управниот одбор е првиот човек на Нортел, Мајок Зафировски, смета дека македонците може одлично да работуваат со обата кандидата. Овете кампањи навестуваат дека ќе има промени. Мислам дека независно кој ќе биде иден председател, го очекуваат многу предизвици, особено со глобалната економска криза. Но исходот за Македонија и американците од македонско потекло треба да биде генерално позитивен. На нешто повеќе од две седмици од одржувањето на претседателските избори во Соединетите Американски Држави, македонската дијаспора со изразена поддршка и симпатија кон сенаторот Џон Маккейн. Иако последните анкети на национално ниво покажуваат дека Обама има поголема предност од него. Уставното име и признавањето од страна на Бушовата администрација, а не економската криза, се веројатно едни од показателите зошто македонците го подржуваат сенаторот од Аризона. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Вашингтон.